дали после таа прва средба, дали на таа прва средба ваша со шведската компанија инвеститор во присуство на шведскиот амбасадор, вие им организиравте на шведските инвеститори средба со директорот на Фондот за здравство Ден Дончев. И дали сте информирани, дали сте знаеле тогаш или знаете денес, дека во овој случај своја улога играле и господинот Бојан Јовановски, познат како Боки 13, и господинот Байру Седију од Куманово? Диелизите се еден од најконтроверзните предмети на претходната влада. Едниот е газда Орце Камчев, другиот е бенефитор, многу често надворешен советник, ангажиран, кумот на Никола Груевски, Христо Новачевски, кој што е при тоа брат на Ленче Самаржиска, постојаната секретарка на Никола Груевски. Стотици милиони е разликата во пари, кој што овие фирми во евра. Стотици милиони евра. И сега веќе зборуват за реке 2. А како во реке 2 зборувате, господин Милошевски? Стотици милиони јуначки се измашиле през ова наша држава. Јуначки, користејќи ја државната опрема, да дел докупиле, покачувајќи ги цените, и апсолутно стотици милиони евра, не 11 милиони што се блокирани од јавното обвинителство. Стотици милиони евра. И нормално, кога ќе ви дојде странски инвеститор, да му кажете дека тоа постои, тоа постоеше 2014, беше јавно и гласно во државата, зборуваа луѓето за тоа, пресконференции се држаа, експерти имаа свој осврт, се зборуваше цело време во континуитет, и логично да му кажувате, но при тоа му давате правото тој со своите адвокатски тимови да си донесе одлука, и си донесе одлука. Си донесе одлука и одлучи да купи една од двете компании. И нека му е со среќа, тој работи, фондот му плаќа, како што се договорите, заради тоа што ти договори се валидни и се функционални. И апсолутно не, јас не сум закажувал состанок на компанији, сами се закажуваат состаноци. Некој пат сами, некој пат со амбасадорите. Прашањето беше дали јас сум закажал со Ден Дон. Сами, нема потреба. Но ако побарале, јас би закажал состанок и со Тирзот, и со било кое министерство, и со било кој, заради тоа што се доедени инвеститори странски со намера да вложат во државата. Супер. И притоа доаѓаат со амбасадорот. Па нормално дека ќе бидеме нивна асистенција за се што сакат да инвестираат во државата.